Македонските ученици не се лоши како што покажа последното меѓународно тестирање ПИСА, во кое беа рангирани меѓу последните земји од скупно 72 учесници, вели професорот Илија Ацески. Познавач на образованието и граѓанското општество, според него македонските ученици се талентирани, но треба да се зајакне дисциплината и да се одржи повисок степен атмосфера. Многу малку се работи посветено во рамките на образовните институции, многу се експериментира, немаме доволно или една, би рекол, внатрешна евалуација. Менеджментот на најголем дел, на како на високообразовните институции, така и на овие особено средните училишта, е на многу ниско ниво, кога велам ниско ниво, тоа значи дека добар дел од оние кои што се на раководни позиции, ајде да речам дека не ја знаат доволно својата работа или не се посветени на тоа. Ученици од 15 годишна возраст беа тестирани по јазична писменост, математика и природни науки во 2015 година, а резултатите беа објавени вчера. Министерството за образование со став дека работат во насока на реформи во Националната програма за вештини на наставниците. Ваквото рангирање е резултат бидејќи ваквите тестирања се стандардизирани тестови кои во голем дел ја мерат вештината. Нашиот образовен систем досега го фаворизираше за земањето на знаење во форма на меморирање, не одвојувајќи простор за трансформирање на овие знаења во вештини. Според резултатите по јазична писменост, математика и природни науки во 2015 година објавени вчера, полоши од македонските ученици се само косовските и тие од Алжир и Доминиканската република. Најдобри резултати покажа учениците од Сингапур, Јапонија и Естонија.